Аматеризам или ничија злоупотреба, но податоците оставени на сајтот вакцинација МК не се безбедни. Ова за Алфа телевизија го тврди човек кој вели дека за само 7 минути без особени познавања од областа на IT технологијата успеал да собере дури 140 документи со лични податоци од сајтот. Единствени матични броеви, електронска книжка, видот на вакцината, каде и кога сте вакцинирани и други податоци од лична природа. Вели дека сакајки да го превземе собствениот сертификат за вакцинација, тој успеал за само неколку минути да влезе во системот и да уствари увид врз личните податоци кои што се наоѓаат на истиот. Загрижен за безбедноста на податоците, човекот анонимно се обрати до Алфа телевизија, но ги достави документите кои ги обезбедил за да алармира колку лесно може некој со минимални информатички познавања да упадне во системот со стотици илјади матични броеви и лични информации, особено ако се знае дека доколку тие паднат во погрешни раце, може да бидат злоупотребени. На страницата вакцинација МК пишува дека контролор за личните податоци кои ги давате Министерството за здравство, а дека самите ги одржуваат серверите и сите активности на веб страницата, вклучувајќи ги логовите кои се креираат и анализата на податоците кои се пренесуваат од посетата на веб страницата. Активностите на обработка на лични податоци поврзани со онлайн услугите достапни преку интернет страницата на Министерството за здравство се извршуваат од страна на вработените одговорни за овие услуги или лицата задолжени за извршување на предметните активности. Не споделуваме податоци за вас и или за вашата посета на нашата веб страна на трети лица, освен во следните случаи. Во случај на ангажирање на даватели на услуги, ако Министерството за здравство ги ангажира како обработувачи со што ќе бидат поврзани да постапуваат по на здравство и обезбедуваат заштита на личните податоци кои се обработуваат при обезбедувањето на тие услуги. Побарање на суд, полиција или други органи и тела за вршење на нивните надлежности и само ако постои законски основ за тоа. Сепак, едноставноста со која лице со просечни познавања на информатиката може да влезе во системот би требало да ги загрижи речиси четврт милион граѓани кои своите податоци ги оставиле на сајтот. На каква заштита на приватност тие можат да се надеваат и дали ќе се издадат нови, овој пат безбедни сертификати, треба да одговорат надлежните. Одговорноста на стручните лица во Министерството за здравство е огромна, а во јавноста се наметнува прашањето колку институциите на кои им ги доверуваме нашите лични податоци ги штитат истите. Побаравме одговор од Министерството за здравство за тоа што превземаат за заштита на личните податоци на сајтот на вакцинација МК и на кој начин може да бидат заштитени личните податоци. Но тие кои се одговорија на нашите прашања без конкретен одговор. Во одговорот велат дека злоупотребата на личните податоци е кривично дело за што посочивме и ние.